Првото прашање со тоа што јас би рекол беше формулирано со уште по спекулативен вординг, а тоа е дали сум информиран за постојање на одредени шеми од одредени лица за купување на оваа компанија. Во принцип, самиот поим шеми многу ретко, односно никопат не го употребувам и не можам да одговорам во тој контекст, така да ја би се воздржал од било каков одговор за тоа дали знам за одредено организирано дејство за остварување на одредена цел, а тоа е нели приватизација на компанијата Макпетро.